што ќе се дискутира и што е тоа што она како заеднички именител општина Кавадарци може да го повлече? На заедничка иницијатива со соработка со полициска станица, со Центар за управување за кризи, Дирекција за заштита и спасување и општина Кавадарци со противпожарната единица, територијална која што имаме во општина Кавадарци, одлучивме денеска да направиме еден координативен состанок, кај што и советователно, меѓутоа и конкретни заклучоци и мерки ќе донесеме за понатамошното дејствување на сите служби во делот на гаснење на пожари и во делот на зачувување на околината на општина Кавадарци. Имено, ова е врз основа на тоа што од Нова година до сега имаме повеќе од 115 евидентирани пожари, од кои што повеќе од 80%, над 90 пожари се полски пожари, така од среден и мал обем, меѓутоа нанесуваат значителна штета и по делот на имотот на граѓаните, и во делот на земјоделието, меѓутоа и во делот на загадувањето на амбиенталниот воздух и околината. Наши информации претходно се дека многу помалку евидентирани пожари имало во делот на полските, односно кога ги согледавме и ги видовме сите ситуации, ние сега како противпожарна единица буквално интервенираме на секој пожар. Претходно ваквите пожари биле и занемарливи, понекогаш и не било интервенирано затоа што се од локален карактер, гори трава или нискостебелосна шума, нема ризик и било неевидентирано. Сега евидентираме се и сакаме да го ставиме ова во поголема дојава на граѓаните и на земјоделците, да му се даде до значење да се пази при палењето на огнови и земјоделски работи. Јас можам да кажам, вака, еве, одговорно од моја страна, дека сите си ја сакаат и почитуваат работава, одговорно соработуваат сите институции. Тоа е показател дека, еве, недела сам ден прочка, на сите повици одговорија сите служби, така да лично и раководителите на службите и персоналот учествуваа во координацијата при гаснењето на пожарот. Така да за мене тоа е доволен показател, еден неработен ден, на една недела, на една прочка, кога сите служби се заинтересираат и излеват на терен. Така да мислам дека имаме одлична соработка во делот на тоа.